почитувани граѓани, почитувани новинари. На денешната собраниска седница, на предлог на парламентарното мнозинство, беше изгласан Законот за исплата на платите, со што се овозможува исплата на септемвриската плата со ветеното покачување од 5%. Со оваа мерка, која што владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја најави уште на почетокот на оваа година, зголемена плата за 5% ќе добијат здравствените, социјалните, просветните работници, полицијата, одбраната, локалната самоуправа, вработените во администрацијата и целиот јавен сектор. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го исполнува дадениот збор и во континуитет се грижи за подобрување на животниот стандард на граѓаните. Ова е трето зголемување на платите во здравството, второ во армијата, образованието и детските градинки. Мерките за подобрување на животниот стандард на граѓаните ги опфаќаат и вработените во приватниот сектор. Во таа насока е и мерката за субвенционирање на придонесите од задолжително социјално осигурување поради зголемување на плата, за која со ребалансот на буџетот за 2019 година се обезбедени 400 милиони денари. Целта на оваа мерка е да се стимулира зголемување на платите на вработените во приватниот сектор преку финансиска поддршка за работодавачите кои ќе извршат зголемување на платата на вработените до 100 евра. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е целосно посветен на подобрување на животниот стандард на сите наши граѓани.